Градоначалникот на општина Газибаба Бобан Стевковски денеска најави дека населбата автокоманда ќе добие нова амбуланта. Среќен сум што уште на првиот ден од вториот мандат започнуваме постапка за реализација на едно од клучните барања на жителите од автокоманда – нова, модерна и функционална амбуланта. Денес, заедно со министерот за здравство Азир Алиу, подпишавме договор за соработка помеѓу општина Газибаба и Министерството за здравство, со кој јасно се дефинираат обврските на двете институции, вели Стевковски. Тој посочува дека со овој договор го трасираат патот кон нова амбуланта во автокоманда, со што старите бараки ќе заминат во историјата. Исто така додава дека во првата половина од следната година очекуваат да започнат со градежните активности на терен. Во согласност со програмата за спроведување општи мерки за заштита на населението од заразни болести за 2025 година, општина Илинден изврши есенска дератизација за уништување на глодарите и дезинфекција на јавните објекти на територија на општината. Со дератизацијата се опфатени 1073 шахти што се наоѓаат на јавните површини во општина Илинден, а дезинфекција извршена на 3300 метри квадратни јавни објекти, меѓу кои општинската зграда и домовите на култура на територија на општината. Со оваа акција општина Илинден уште еднаш потврдува дека превенцијата и грижата за јавната хигиена се врвен приоритет. Во насока на спречување и сузбивање на заразни болести и инфекции, општина Илинден и во наредниот период ќе продолжи со примена на сите потребни мерки за заштита на населението, велат од општината. Градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска денеска го назначи Александар Јовановски за нов ВД директор на јавното предпријатие Комунална хигиена Скопје. Јовановски, како што соопшти од град Скопје, на позицијата директор на Комунална хигиена Скопје, доаѓа како инспектор во секторот за инспекторат во град Скопје, а претходно искуство има и во секторот за локален економски развој. Јовановски додаваат оттаму има повеќе годишно искуство во приватниот сектор, во трговија како раководител на организацијска единица, со работен ангажман во Здружение за заштита и унапредување на животната средина. Работел на реализација на еколошки и општествено одговорни проекти. Претходно денеска управниот одбор на јавното предпријатие Комунална хигиена Скопје побара од Арсовска итно да назначи нов ВД директор. Во допис до градоначалничката, управниот одбор посочи дека сите ингеренции и надлежности да назначува и разрешува директори на предпријатието ги има исклучиво таа. Општина Ѓорче Петров со ново признание. Прва општина во Република Македонија која официјално е акредитирана како дел од европската иницијатива Life Loop, престижна програма на Европската унија, што поддржува енергетска транзиција, одржлив локален развој и создавање енергетски заедници. Со ова признание, Ѓорче Петров се вбројува меѓу иновативните европски општини, кои активно промовираат нови решенија за чиста енергија и ја поттикнуваат соработката меѓу граѓаните, институциите и приватниот сектор во насока на зелена и енергетски одржлива иднина. Добивањето на официјалниот сертификат за поддршка и развој на енергетски заедници представува значаен успех на општината на патот кон остварување на визијата за почиста енергија, повисока транспарентност, поголемо учество на граѓаните и заеднички енергетски решенија, велат од општината. Ова признание е резултат на нашата визија за зелена, ефикасна и одговорна општина која се грижи за своите граѓани и ја гради иднината на темели на одржлив развој, порача градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Стојковски. Следниот чекор е изработка на локална стратегија за развој на енергетски заедници што ќе овозможи нови инвестиции во обновливи извори на енергија, намалување на јаглеродниот отпечаток и зголемување на квалитетот на живот за сите жители, се наведува во соопштението на општината. Во насока на подобро информирање на граѓаните и зголемување на достапноста на услугите, денес беше реализирана информативна акција во населбата Капиштец пред трговскиот центар Беверли Хилс, на која на граѓаните им беа поделени информативни материјали и производи со цел подобро запознавање со новитетите во системот на јавното предпријатие паркинзи на општина Центар, информираат од општината. Граѓаните, како што посочуваат оттаму, имаат можност да користат нови типови на паркинг карти кои се достапни на веб страницата, како што се мултинеделната карта и гостинските паркинг карти кои нудат поголема флексибилност и ефикасност при користењето на паркинзите во општина Центар. Мултинеделната паркинг карта се купува онлайн без потреба од физичко присуство на шалтер. Оваа карта важи 7 дена и овозможува паркирање на сите комерцијални паркиралишта од отворен тип во зона 1 и зона 2.
Воведени се и гостински паркинг, карти наменети исклучиво за жителите на општина Центар, со активен кориснички договор. Тие им овозможуваат на жителите полесно да им обезбедат паркинг место на своите гости. Овие карти важат и за комерцијалните и за резидентните отворени паркиралишта во секторот каде што живее корисникот. Најновата услуга што јавното предпријатие ПОЦ ја воведува е онлайн плаќање со платежна картичка без потреба од најава, апликација или регистрација. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно ќе ја